Куманово, меѓу првите општини, се отповика на меѓународниот повик за помош на Република Турција и Сирија, покрај финансиски средства што издвоиме, испративме еден тим од пожарникари заедно со опрема и возило, лично да отидат на лице место и да дадат свој допринос во дел на спасување на евентуално преживеани од земјотресот и санирање на штетите и последиците од истиот. Нашиот тим остана таму 8 дена, фала Богу, се вратија сите живи, здрави, прави. И како што е ред, имаме обврски да ги дочекаме. Јас во моје лично име, во име на граѓаните на општина Куманово, сакам да им се заблагодарам сите, на сите пожарникари кои што беа во ова успешна мисија, на раководството на противпожарна територијална единица во Куманово, самиот командир и сите вработени во оваа институција. Имаме пожарникари со кои што можеме да се гордееме, пожарникари спасители во овој случај, се надевам дека што помалку ќе ги користиме, но ќе бидеме секогаш подготвени. Воедно и како човек и како град се чувствуваме со државите кои што се погодени од оваа катастрофална и елементарна непогода, и верувам дека час поскоро светот ќе изнајде сили да помогне што повеќе за да се санираат последиците од истиот. Куманово секогаш бил солидарен град, знаел да се најде во вистински момент, пошумајќи од секој граѓанин поединечно, гор сум на наши кумановци што размислуваат така.